Сына и Святого Духа. Аминь. Возлюбленные во Христа Бога, братья и сестры, свесен сум за краткост, а на время то се тошко располагам. Само накусал да се подситиме за сите свещени настани, што денеска се случија и ги славиме. Најпрво, на денешен ден Христос ја востанови Светата Евхаристија, животворниот извор, од кој истекува животот несмртен и ни се дава. А животот со кој што се храниме е самиот тој. Чувме во денешното прво од 12-те Евангелија, во која што Христос зборува за односот меѓу Отецот, Синот и Духот Свет. Едно Евангелие исклучително богато со догматски содржини. Оние што го читаат тоа Евангелие, а и припаѓа на која била протестантска секта, која што погрешно ја исповеда верата во Пресвета Тројца, треба да се засрама. Потоа чувме како Христос не учи на смирение, да се сакаме едни со други. Е втората тема на 12-те Евангелија. Само оние кои што љубат, кои што го љубат ближниот свој, другиот, братот свој, во кого што љубејки го себе самите се познаваат и во него се идентификуваат, заслужуваат да бидат наречени негови деца, негови последователи. Оној кој што љубов нема, нема живот, а оној кој што нема живот Божи во себе си, нема светлина. Луѓето кој што се оддалечили од Христа Господа и го населиле дното на пеколот, се сликаат во православната иконографија како суштества без светлина, темни, зашто светлината за која што иконописците зборуваат не е светлина што ни доаѓа од надвор како сончевата светлина. Туку таа е духовна светлина и се раја или извира од внатрешните предели на човечката личност и му се дава на светот. Човекот, како светоткаено битие, вели свети Јован, богосовни евангелисте, маречко сонце, сонце на големото сонце, кое што битува или битисува во светов, за да му зрачи духовна светлина и живо. Тоа е темата околу Светата Евхаристија, љубовта и од љубовта произезеното бескрајно смирение на човекот пред човека, на човекот пред Бога, на човекот пред светот во кој што живе, на човекот пред самиот себе си, на мажот во бракот пред жената своја, на жената во бракот пред мажот свој, да се живее во бескрајно смирение од љубов, не од што се мора. Смирение од што се мора не постои. Тоа е изразено, изразен плод на љубовта. Како Христос денеска не научи да се смируваме едни пред други?
така што го зеде легенот, се опаша со крпа, зеде ибрик во десната рака, пол со вода, и на своите ученици им ги миеше нозете, а потоа со убрусот им ги бришеше нозете. И тогаш ја разви темата за тоа, кој е поголем, господарот или слугата. И гледајте, ако сакате да бидите вистински господари, вели Христос, треба да им служите на другите. И тој тоа денеска го побара од нас. Треба да се запрашаме, дали воопшто така постапуваме во нашиот живот и дали постапувајќи така или не, го заслужуваме најсветото име христијан. Но во смирението Господ не остана при мијењето на нозете на своите ученици, тој отиде подалеку, до крстот, вели денешниот отпуст. Зарад нас и зарад нашето спасение беше распнат. И на крстот од човекот беше ем распнат, ем убиен. И потоа симнат од крстот положен во гроб. Царот на славата и оној кој што според природата на својата богочовечка личност не знае за смрт, ниту за страдание, бидејќи нема греф. Нема греф оној кој што не промашува во животот свој. Зашто второ име за гревот е промашување на целта на животот. И токму ова второво е нашиот проблем, нашиот човечки проблем. И замислете сега, доаѓа Христос, кој што сите наши промашувања ги прима на себе си како своји. А гревот е причина за смртта. И смртта наша ја прима како своја. И денеска видовме, од тие причини беше положен во гроб. Но ја чувме и реакцијата на луѓето, кој што го исмева, ја иронизира неговата смрт, неговото страдание, неговото распетие. Ако си син Божи, како што велиш дека си, слези од крстот, спаси се сами од себе си и нас. Колку пати тоа самите во себе сме го кажале за него. Ако те има, нека биде како што сакам јас. Тоа е истото, идентично. Господ милостив, утре ке биде погребен. Во 16 часот попладне ке го служиме погребението Христово. Ве молам за поголемо присуство. И денес ве има доста и душата ми е полна и преполна со радост и радоста моја се прелева надвор од мене и му се дава на светов. Господ да не умножи, да не умножи светата црква, нашите православни семејства, да ги укрепи брачните заедници, домашните цркви, да го утврди во православната вера нашиот православен народ, неговата држава,
И все, что произлегува от нашиот живот во Христа Господа, нашата доброволна зависност од Него, зашто на вистина да се живее без Него е невозможно. Тоа и за толку барем сие секој од нас посебно и сите ние заедно можеме да посведочиме. Христос Бог да е секогаш со нас, да не благослови нас и нашиот народ. Амин. Амин. Честит празник.